Facebook сообщи дека била идентификувана координирана кампања за влијание врз делумните избори за американскиот конгрес што треба да се одржат во ноември годинава. Активност која била во согласност со истите такви руски напори во 2016 година. Оваа компанија вели дека одстранила 32 политички ориентирани лажни сметки и страници од социјалните платформи Facebook и Instagram поради како што тоа компанијата го нарече несоодветно однесување. Компанијата објави дека овој вид на однесување не е дозволено на Facebook, бидејќи како што се вели, не сакаме луѓето или организациите да креираат мрежи на сметки за да ги заведат другите за тоа кои се или што прават. Facebook додава дека истрагата е во почетна фаза и дека повеќе од 290.000 луѓе ги следеле суспендираните сметки. Facebook не идентификуваше кој стои зад лажните сметки, наведувајќи дека кој да било зад сметките, се обидел да го скрие својот вистински идентитет. Facebook соопшти дека лажните сметки ја координирале активноста пред планираните протести во Соединетите држави следната недела. Facebook сообшти дека е острен страницата во врска со овој протест. Неколку часа пред Фейсбук да сообщи дека била откриена кампањата за политичко влијание и за заведување на корисниците и организирање митинзи пред ноемвринските избори за Конгресот, Американскиот секретар за внатрешна безбедност Кирстијан Нилсен изјави дека русите биле тие што се мешале во председателските избори во 2016. година. It was the Russians. We know that. They know that. It was directed from the highest levels and we cannot and will not allow that to happen again. Нилсен ги обелодени плановите за формирање национален центар за управување со ризици, каде што владата ќе работи со финансиски фирми, енергетски компании и телекомуникацијски провајдери за да помогне во идентификувањето на безбедносните слабости во индустријата и за спроведување сајбер вежби. Инаку вредноста на акциите на Facebook претрпе мало опаѓање по вестите дека биле откриени обиди за политичко влијание врз Соединетите Држави.